Добардени од мене. За денеска се јавија да случат во раѓански брак Мирослав Николовски и Ивана Стелковска. Тие се изјаснија дека за нивниот брак немаат никакви пречки за склучувањето на брак. Мирослав Николовски роден на 5 февруари 1989 година во Ранковци од татко Муме Николовски и мајка Зорка Николовска. Ивана Стелковска роден на 23 август 1996 година во Герман од татко Чеве Стелковски и мајка Жесна Стојмановска. Сега ќе го замолам советникот на Советот на Општина Ранковци да ви го прочита законот за бракот и брачни односи. Повеќе советникот. Добар ден од мене. Добар ден. Бак. Пред да почитам некој дел членовите законот за брак, тие поважните, ќе поставиме неколку прашања до положението невеста. Дали се добро познавате? Најдобро. Добро, готово? Најдобро. Дали да не сте во некоја роднинска врска? Најдобро. Куме? Да. Гарантираш? Да. Добро? Да. Гарантираш, добро. Вака сега, во брачната заедница, брачните другари се должни еден на друг да бидат верни и взаемно да се помагаат. Ако нешто има јасно, нешто ќе почитаме да ја знам. Дрва ќе цепа, ќе цепа. Заедно, заедно. При случувајќи на бракот, брачните другари можат, согласно со законот за личното име, да се спогодат да го земат за презиме презимето на едниот или на другиот брачен другар, или да го задржи секој своето презиме, или секој од нив на своето презиме да му го доде презимето на другиот брачен другар, или едниот брачен другар да земе презимето на другиот брачен другар. И на тоа презиме му даде другото своето презиме. Значи размислите на кај кој чиј презиме ќе земете. Дали ќе се останете на вашите, најте на крај ќе ве прашам. Брачните другари одлучуваат спогодно за водење заедничкото домаќинство на местото на заедничко живење. Секој брачен другар е независен во изборот на работата и занимање. Брачните другари според своите способности и можности се грижат за задоволување потребите на семејството, а посебно за издржување и воспитување на деца. Брачниот другар, кој нема средства за живот, а е неспособен за работа или е без работа без своја вина, има право на издршка од другиот брачен другар доколку во сосуба тоа да го прави. Правото на издршка се губи ако престанат околностите во став 1. Брачниот другар, кој злонамерно или без оправдани причини го напушта својот брачен другар, нема право на издршка од издржување на него. За обврските што еден брачен другар го има пред склучување на бракот, како и за обврските што ги прими по склучување на бракот, не одговара другиот брачен другар. Брачните другари одговараат солидарно за врските што еден брачен другар ги прима спрема трето лице за намерување на текмоните потреби на брачната заедница, како и за врските што со своите обшти прописи ги торат обата брачни другари. Во глава тие се поглавните закони. Е сега вака. Дали е, што викаме ние па нешто се јасно? Значи, добро. Продолжение. Дали добро настапувате во брак? Да. Невесто, дали добро настапувате во брак? Да. Младоженје, кој е презиме ќе го земете? Моје. Кој? Николовски. Николовски, добро. Невесто вие? На младоженец Николовски. Николовски, да, добро. Од името на... Од името на Советот на Општина Ранковци, од своје име го прогласувам бракот за случај, некој е среќен и вечен. Thank you.
tobою, blagoslovena ti žena i blagosloven plod čreva tvojego, jako spasa rodila jesi duš naši. Bogorodice Djeve, Се прстенува Божјата рабиња Ивана со Божјиот раб Мирослав. Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, амин. Се прстенува Божјата рабиња Ивана со Божјиот раб Мирослав. Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Сега и секогаш и во вечни векови, амин. Комче, дојди во мене. Кружете ми ги руките. Јас поиш лака. Десна премин левата. Комче, еден пут. Кружете ги руките, кога што се слаеш. Местиш. Два пут. Трети пут. И не им ги мести до крај. И после стариот сват. Погрозва да иди до овамо да гледаш. Десно на лево. Десно на лево. Ова как ги стави, като ја што ми стигам? Згодно ти ги вече. Секи на своја пак да си да добије. Пресен. Ајате така. Еден пут. Два пути. Трети пут. И погледнете сега, задржи ги така. Ајде така. Камерата да ме стикат. Мика. Може. Добро. Добро. Ти се врати на место. Ајде се разврати. Да. Украсти ги. Ајде. Ја и ти кажу ја. Не се секира. А, браво, положил си. Од прво. Пут. Два пути. Трети пут. Погледа мене, Мики. Иван ще ти се на Мирослав. Айде, втората погледнете натаму. Добро. Сега се враќамо, како што дойдомо по истиот редослед, идемо пред масичката оваму и застанете пак кумовите позади младоженците. Това е на венчание, значи ова беше чинот на прстенување. Имамо по две прашања за младоженците. Имено Мирослав, дали имаш добра и слободна волја и цврста намера да ја земеш за своја жена, ова Ивана, која што е овде до тебе? Да. Дали си се ветил на друга? Не. Браво, ето, отпушен. Ива, наистите прашање за тебе. Дали имаш добри слово на волје и цврста намера да го земеш за свој маш, овој Мирослав, кој ще е до тебе? Да.
Да ли си му съветила на друг? Не. Честият обвенчание, да сте живи и здрави. Тончи, палете ги светичките от оваа светя на свите и на край на младоженците ги давам. Светлата Мичо, извади левата рука надолу и тая така. Ако си капеш, не съм ти я крив. Сега се съединуват един со друг во брачна заедница и за нивно спасение, да се помолиме на Господа. За да биде благословен овој брак, како оно е во Кана Галилејска, да се помолиме на Господа. За да им се даде непорочност и плод од утробата за полза, да се помолиме. За да се развеселат советување на синови и керки, да се помолиме на Господа. За да им се даруваат добри чеда и безпрекорно живеење, да се помолиме на Господа. За да им се дарува мир и нам се што просиме за спасение, да се помолиме на Господа. За да се изолат тие или от всекаква тага, гнев и опасност, да се помолиме на Господа. Спомнувајте ја пресветата, пречиста, преблагословена, славна водичи за наша Богородица и секоја Дева Марија. Со сите свети и самите се еден друг е сиот на живот на Христа, Бога да го предадеме. Што Тебе ни прилега секоја слава, чест и поклонение на Отецот и Синот и Светиот Дух сега секогаш и у вечни векови. Амин. Боже, кречи си создателе на сите созданија, Ти по своето човеколјубие реброто на праотецот Адама си го претворил во жена, си ги благословил и си рекол, плодете си, множете си, овладете со земјата и преко соединувањето двајцата си ги направил едно. Поради тоа човекот ќе ги остави татка си, мајка си, својата се присоедини кон жената и двајцата ќе бидат едно тело, а она што Бог го соедини од човек да не го разделува, Ти си ги благословил твоја слуга Авраам, отворајќи утробата на Сара, си го направил татко на многу народи, Ти си го подарил Исака на Ревека си ја благословил незината рожба, Ти си ги соединил Јакова и Рахиле и од него си ги покажал 12-те патриарци, Ти си ги сгружил Јосипа и Јосенета. И како пророци им ги дарил Ефрема и Манасија, Ти си ги примил Захарија и Савета и си ми ја дал рожба претечата Јован Крстител. Ти од коренот Есеев по тело си ја подигнал и присно дева и он ја си се воплотил и родил за спасение на човечкиот род. Ти понискаш живиот твој дар и голема добрина си дошел во Кана Галилејска. Си го благословил тамошниот брак за да покажеш дека по твоја воља законитиот брак, а и раѓањето чеда од него и самиот пресвети влади го прими го молењето од нас твоите слуги. И како и таму дојди овде со твојата закрила, благослови го овој брак и дај на твоите слуги Мирослав и Ивана мирен живот, долговечност, непорочност, меѓусебна љубов преку веќе на мирот, долговечен пород, благодат со чедата неовенни велекс на славата, достоги да видат чедо од чедота, постелата за пазиња безпрекорна, дај му дозбора небесна роса и земно изобилство, исполни ги домовите со пченица, вино, масло и секоја добрината да даваат и на оние што имаат потреба, дарувајќи во исто време и за оние што се стани все што просат за спасение, зашто си Бог на милоста, на милосрдието и човеколюбието и Тебе слава Ти го внесуваме. Со безпочетниот Твој Отец, пресветниот благ и животворен Твој Дух сега се и глаши во вечни векови. Амин. Благослови ги Господи Боже наш, како што си ги благословил Авраам и Сара. Благослови ги Господи Боже наш, како што си ги благословил Јакова и сите патриарци. Благослови ги Господи Боже наш, како што си ги благословил Јосипа и Јасенета. Благослови ги Господи Боже наш, како што си ги благословил Мојсе и Сефора. Благослови ги Господи Боже наш, како што си ги благословил Јоаким и Ана. Запази ги Господи Боже наш, како што си го запазил и Ноа во ковчегот. Запази ги Господи Боже наш, како што си го запазил и Јона во китовата утроба. И да дојде на нив она радост што имала Елена кој го нашла чесниот крст. Спомни ги Господи Боже наш, како што си ги спомнал Еноха, Сима и Илија. Спомни ги Господи Боже наш, како што си ги спомнал и светите твои 40 мъченици. Испраќајќи им венци од небото, спомни ги Господи Боже наш и родителите што ги одгледале, зашто родителските молитви ги закрепнуваат основите на домовите. Спомни ги Господи Боже наш, твоите слуги младоженците кои се соединили за оваа радост. Спомни го Господи Боже наш, твојот раб Мирослав и твојот рабиња Ивана. Благослови ги да им плодот утрова со Денчова. Работ Божи Мирослав, со рабињата Божија Ивана, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, амин. Се венчава работ Божи Мирослав, со рабињата Божија Ивана,
Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, амин. Се венчава работ Божи Мирослав, со равињата Божија Ивана, во името на Отце и Сина и Светиот Дух, сега секогаш и во вечни векови, амин. Ајде, тука правим царца. Ајде, ти стоја. Тамо? Добре, нема пада. Де е бој са шаблон да се прави од нега. Бој са ја. Бог ќе отвој шаблон да се зима. Ова е Тесла. Се венчава Божијата рабиња Ивана со Божиот раб Мирослав, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, амин. Се венчава Божијата рабиња Ивана со Божиот раб Мирослав, во името на Отце и Сина и Светиот Дух, амин. Се венчава Божијата рабиња Ивана со Божиот раб Мирослав, во името на Отце и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови, амин. Добре. Помери го светлото на наоѓа. Кунче, исто како мене, како прески, приближи. Господи Боже наш, славою и честију венчава и... Ти не мора да поеш, само врти руки. Добро и ти идеш исто. Ајде. Еван пут. Два пути. Трети пут. Секунд, своја да си ги пак добило. На местен го да ви им падна, пак да имам. Ајде, стърсват. Завърти. Еван пут. Такой, так... Не. Чеки. Ова. А, да. Еван пут. Втор пут. Трет пут. Сакам ги наместил во глава. И мајката на Исуса беше таму, поканет беше исто така на свадбата Исус и учениците негови. А кога приврши виното, му рече мајка му на Исуса, немаат вино. Исус пак ѝ рече, што бараш од мене, жена, уште не дошол мојот час. Но мајка му негова им рече на слугите, се што ќе ви рече, направете. А таму имаше 6 камени садови за вода поставени за мијење според јудејскиот обичај, што собираа по 2 до 3 мери. Исус им рече, наполнете ги садовите со вода. И тие ги наполнија догоре, а им кажа, нацрпете сега, однесете му на старосватот и му однесува. И кога вкуси старосватот од виното што беше станало од вода, а тој не знаеше од каде на слугите што ја беа донеле, водата знае ја. И го повикаа младоженецот, па му рекоа, секој човек најнапред го изнесува доброто вино, а кога ќе се поднапијат гостите, тогаш полошото, но ти си го зачувал доброто вино за сега. Така направи Исус почеток на своите чудеса во Кана Галилејска и ја покажа славата своја. А па на небото така и на земјата, левот наш насушен, дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како што ги прошираме ние нашите должници. И не ме воведуе во искушение, но избави ме од лукавиот, зашто Твое царството и силата и славата, на Отце и Сина и Светиот Дух, сега секогаш и во вечни векови, амин. Видна сите, вашите глави преклонете ги пред Господа. Господи Боже наш, кој се си створил со Твојата моќ, си ја утворил Вселената, си го украсил венецот на се створено од Тебе, а и оваа обшта чаша што ја даваш на овие што се соединуваат за брачна заедница, благословија со Твоето духовно благословение, зашто се благослови Твоето име и се прослави Твоето царство, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега секогаш и во вечни векови, амин. Чавашу спасенија приму, и им ја Господне призове. Ако бе, ти ги прости, знаеш, провоцири. Осен. Глава си дом. Чавашу спасенија приму, и им ја Господне призове. На паше. Ага. Чекай, три пути вече. Дайте паше. Дизе го повише, ако повише да глътна. Повери светичката да не ми овај. Три пути. Иже добре здраво, че слова наше, или велича, ще весна. Молите святого Господу, помиловати ся душа наши. Слава Тебе, Христе Боже, а в апостолом похвала.
Jevje i rodi sina Emanuela, Boga živčeloveka, Boslovo otjevja emu. Ego že veličajuš tebe, ublažavajem. Zadušenici kako Avram, bili blagosloven kako Isok, umnoži se kako Jakov, odeći vo mir i izvršujajki i vo pravda Božite zapovede, česni dolinčani. I ti nevesto, vozveliči se kako Sara, razveseli se kako Ребека, умножи се како Рахиля, радувајте се на својот маш и пазете ги наш, неговите заповеди, зашто така благословил Бог. Да се помолиме на Господа, Господи помил. Господи Боже наш, кој си дошел во Кана Галилејска, си во благословата мощна од рак. Благослови ги овие твои слуги кои по твоја заедница и промисла се соединија за брачна заедница. Благослови кога влегуваат и кога излегуваат, умножи го доброто во нивниот живот, прими ги венците нивни во твоето царство, запазувајќи ги на осквените непорочни безпрекорни довека. Амин. Мир на сите вашите глави, преклонете ги пред Господа. Отецот, Синот и Светиот Дух, се Света Тројца, едносушно и нераздално. Едно Божество и царство да ве благослови, да ви даде долг живот, добри чела, преуспевање во животот и верата, да ви исполни со сите блага на земјата и да ви удостои да ги добиете ветените блага. Помолитвите на Света Богородица и на сите свети. Амин. Премудро, слава ти Христе Боже, единствена наша наде, слава ти. Слава на Отце и Син и Светиот Дух. Христос, нашиот вистински Бог, кој со своето доаѓање во Кана Галилејска го покажа бракот како чесен. Помолитвите на пречистата своја мајка, на светите славни и сефални апостоли, на светите боговенчани цареви и равноапостоли Константин и Елена, на светиот великомаченик Прокопи, на сите свети, да не помилува и да не спаси како добар човек кој љубец. Молитва ми Святи Отец наши, Господи се Христе Боже наш, помилуй и спаси нас, амин. Да сте ни живи и здрави, долговечни и скоро да ме викате само за убави работи. Свокрвата. Дека, поди, поди, гасете тога свети. Тога свети, ќе ми ги донесеш на каштефа. Разбрава се? Ето така. Овие останат у црква за на литургија да се бакат. Благословен јеси Господи, научи мја оправданијем Твојим. Ангелски собор удивися, зря Тебе мертвих мени вшася, смертную же спасе, крепост разорившо, и собою Адама воздвигша, и оттада вся свобождша. Благословен єси Господи, научи мя оправданием Твоїм. Почто мира с милостивни мисле за ми, о ученици, растворяєте, блистаяйся во гробе, ангел мироносица вещавше, видите ви гроб и уразумєйте. Спас во воскресе од гроба. Благословен єси Господи, те чаху ко гробу Твојему ридајушчи ја, напред стакнім ангели рече. Риданија времја престане, плачите, воскресеније же, апостолом рците. Благословен јеси Господи, научи мя оправданијем Твојим. Мироносици жени, смири пришеќи, ако гробу Твојему спасе ридаху. Ангел же к ним рече глаголя, што с мертвими живаго помишљајете, ако Бог бо воскресе од гроба. Слава Отцу и Сину и Свети.
Svatomu Duhu, poklonim sja Otcu i Jego Sinovi, Svatomu Duhu, Svjatje i Trojice, vo jedinom suščestvje, Serafimi zovušče. Svijat, svijat, svijat jesi, Gospodi, i ninje i prisno i vo vijek i vjekova min. Žiznodavca rošći, grijeha djevo Adama izbavila jesi, radost že thank you.
da staname i sedeli dvoglase na plus da gi pozdravime mladite, mladi pobedete. Посакуваат групата Амайлија од Скопје, ресторан Бар Гиноси и фотостудио Визија. Сега следи на прва песна за танго и ги поканиме младите да си играат. Слободно може да се дружите да разбогатиме овој подиум. Една песна за танго, почет со младите и за сите вас. Сите
cijelo narodno sinime pesna za sve grada. Veselo je se, sinemo mi, mi se sobrano. Vesela na sve krema, tako pogani me da povinime sve korom, čelom na korom.
Bačke, Sandor na 90-a. Hajde sega da ga probranime, Prado na Novo Ženeco. Simite sa Prado na Novo Ženeco. Se nam pija treo, sve jaski da mogu vam, ne imaj nek ti se ispise, a ne to tom poviš. A ja sam na žive na to, da mi nik je prodošao, ne imaj nek je to stare, svi duša smo mi kao. Se ne na duši šora,
sa Bogom.